Движењето БС и ДРДПА се во исчекување на епилогот од преговорите на раководството на ДУИ. Тие засега не сакаат да коментираат дали партијата која доби 10 пратеници на изборите на 11 декември ќе направи коалиција со ВМРО-ДПМНЕ, која одбива да го продолжи мандатот на СЕО и двојазичноста. Токму овие два услови се дел од заедничката декларација на албанските партии. Флакрон Беџети од ДРДПА за ТВ21 изјави дека очекуваат и се надеваат дека ДУИ ќе се одлучи за најдобрата опција која ќе биде во корист на заедничката платформа на албанските политички партии. Po ashtu edhe ne jemi në pritje të një vendimi. И ние ја очекуваме одлуката на раководството на Демократската унија за интеграција. Се надеваме и очекуваме дека ДУИ ќе донесе најдобра можна одлука која ќе биде во корист на заедничката декларација на албанските партии и одлука која ќе ја одразува волјата на нивното членство. Од движењето БЕСА се изјаснија дека без официјален епилог за тоа со кого ДУИ ќе коалицира, нема да коментираат ништо, но оттаму не потсетија на еден нивен принцип. Ние и во минатото сме изјавиле дека нема да соработуваме со осомничени лица и со оние кои се против специјалното јавно обвинителство. Ние како движење БЕСА ќе се држиме до принципите за кои се залагавме, бранејќи го нашиот политички и национален интерес, не соработувајќи со ова раководство на ВМРО-ДПМНЕ. ТВ21 ја контактираше и ДПА, но оттаму не добивме никаков одговор. Ако до 24 часот ВМРО-ДПМНЕ не успее да обезбеди парламентарно мнозинство за да формира влада, тогаш мандатот би требало да го добие СДСМ.